Злоупотребени имињата на дваесетина малолетни одбојкарки од Струмица заедно со нивниот тренер и претседател на клубот, кои од синоќа се најдоа на список кој кружи на социјалните мрежи, со наслов дека се позитивни на ковид-19. Експресно денес демант пристигна од претседателот на клубот, а поднесена е кривична пријава против сторител, кој ќе одговара за нарушување на угледот не само на клубот, туку и на девојчињата. Сакам да кажам уште еднаш дека сме сите добри и затоа, бидејќи ни е нанесена голема штета, ќе покренеме кривична пријава, тоа е сите институции се запознаени и веруваме дека виновникот кривично ќе биде гонет. Василев потврдува дека две одбојкарки од клубот се позитивни и нивната здравствена состојба е стабилна и се на домашно лекување. Во добра општа здравствена состојба се и девојките кои што се во изолација, а изолацијата завршува за два дена. Најважно за мене и за сите нас и за сите родители и граѓани дека децата се одлично осеќаат и дека за два-три дена ние ќе завршиме со самоизолацијата, но страмот кој што ни е нанесен од некои неодговорни луѓе на социјалните мрежи, веруваме дека ќе биде казнет. СВР Струмица по комплетирањето на потребните документи ќе поднесе пријава до Основното јавно обвинителство во Струмица, а сторителот ќе ја сноси одговорноста за стореното кривично дело. Родителите на девојчињата чии имиња се најдоа на синоќешниот список најостро ги осудуваат невистините. Ја разгледуваат и можноста за поднесување на дополнителна кривична пријава во која ќе бараат најостра казна кон сторителот.